Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Започнува изградбата на пешачката патека од Аде Трудбеник до Билјанини извори. Започна и проектот за изградба на детски игралишта на територијата на Општина Охрид. Под покровителство на Општина Охрид од вчера вечер во Трпејца по 5-ти јубилеен пат се одржува манифестацијата на Зајди Сонце во организација на Сдруженијето за Трпејца со љубов. Откриена вакцина за диабетес. Во Охрид с големен бројот на лица каснати од змија. Почина 24-годишното момче кое вчера околу 16 часот во критична состојба беше извлечено од водите на Охридското езеро помеѓу машка и женска плажа во Струга. Дел од најфреквентните плажи на Охридско Струшката ривера се уште не ги исполнуваат условите за безбедно капење и рекреација на посетителите. Педалинките не подлежат под законска регулатива и сите може секој да ги користи. Вечерва на репертуарот на фестивалот Охридско лето ќе се представи Карло Торлонтано на алпски рок од Италија, како и Максим Питоко на бајан од Франција и Јури Шишкин на хармоника од Русија. Стружаник имаат можност да уживаат во прекрасната изложба на Филип Булович Липи. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои го одбележуваат денов. Започна изградбата на пешачка и велосипедска патека до Билјанини извори. Внимавајте, во брзата помош с голем небројот на лица каснати од змија. Ердоган прогласи тримесечна вонредна состојба во Турција. Не го менувајте каналот првиот дневник на регионалната телевизија У2 во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија У2. Општина Охрид започнува со изградба на пешачка и велосипедска патека на потегот од бараките на Аде Трудбеник до Билјанини извори. Пешачката патека ќе биде со вкупна должина од 300 метри, а станува збор за еден простор кој што ќе биде соодветно хортикултурно и партерно уреден. Меѓутоа, ќе има и неколку видиковци по должината на самиот канал Студенчишта. Проект кој што е прецизно проектиран од страна на надлежните служби на Општина Охрид, велат од секторот за комунални дејности. Започнува изградбата на модерна пешачка и велосипедска патека на потегот од мостот кај каналот Студенчишта до Билјанини извори. Лјупчо Танески истакна дека станува збор за проект на секторот за комунални дејности, сообраќај и улици при Општина Охрид и градоначалникот Никола Бакрачевски, за кој во изминатиот период се вршеше прибирање на целосната документација за изградба на истиот. Со што можам да кажам дека со отпочнувањето на градежните активности на овој потек се круни са би рекол повеќе месечната работа на секторот за комунални дејности и секторот за урбанизам за обезбедување на целосната потребна документација за отпочнување со реализација на овој значаен проект за Охриѓани. Патеката ќе биде изградена од природни материјали, камени плочи и дрво, а ќе има и атрактивни содржини на малиот канал. Оваа пешачка патека ќе биде со вкупна должина од 300 метри. Станува збор за еден простор кој што ќе биде соодветно хортикултурно и партерно уреден, меѓутоа ќе има и неколку видиковци по должината на самиот канал Студенчишта, проект кој што е прецизно проектиран од страна на надлежните служби на Општина Охрид и од страна на надворешните кооперанти кои што во случајов беа проектантите. Проектот ќе се реализира во целост со средства од буџетот на Општина Охрид, а вредноста изнесува повеќе од 300.000 евра. По налог на градоначалникот Никола Бакрачевски започна проектот за изградба на детски игралишта на територијата на Општина Охрид.
Во тек е градба на детското игралиште во основното училиште Свети Климент Охридски. Просторот за таа намена е со површина од 140 метри квадратни и веќе е бетониран, а монтирани се дели од детските реквизити. Во наредната фаза од изградбата ќе се поставува гумената подлога. Вредноста на проектот е 517.819 денари и се реализира со средства на буџетот на Община Охрид. Наредниот период локалната власт детски игралишта ќе гради во населбите Воска, Далјан, Рача, Стобекс, кај градскиот парк на Кеј Македонија, во близина на пешачката патека што води кон хотел парк, а ќе се реконструира и доуреди постоечкото игралиште на улицата Крали Марко. Со цел младите да се вратат на спортските терени и да се насочат кон физичка активност, со што ќе се градат здрави животни навики, изминати ов период Општина Охрид, кој реконструира детското игралиште кај каналот Студенчишта. Се изгради и повеќе наменски игралишта во населбите Лескајца и Понмолје. Повеќе наменско игралиште доби и селото Трпејца, а во тек на градба е игралиштето во село Лескоец. Под покровителство на Општина Охрид вчера вечер во Трпејца по 5. јубилеен пат се одржува манифестацијата на Зајди Сонце во организација на Сдруженијето за Трпејца со љубов, со поддршка од местната заедница и спонзори и донатори од Трпејца, Охрид и други градови од Македонија. На Зајди Сонце традиционално ќе траат до 28. јули, а сите настани ќе се одржуваат под ведро небо. Се бесплатни за сите кои сакаат да бидат дел од овој настан. Во Трпејца вчера вечер со пригодна свеченост беше отворено петото издание на културното забавно лето на Зајди Сонце. Оваа манифестација е под покровителство на Општина Охрид, а е во организација на Сдруженијето за Трпејца со љубов со поддршка од местната заедница и донатори од Трпејца, Охрид и други градови од Македонија. По петти јубилеен пат се собравме во Трпејца да го означиме почетокот на една од најавтентичните културно забавни манифестации што се одржуваат во руралните средини. На Зајди Сонце од година во година ја збогатува програмата и станува препознатлив бренд на Трпејца, едно од најубавите туристички места на брегот на Охридското езеро. Истакна начинот на отворањето заменик градоначалникот на Општина Охрид Ангел Јанев, кој ги принесе честитките од градоначалникот Никола Бакрачевски и Советот на Општината за ентузијазмот на организаторите и нивната креативност. Со манифестацијата на Зајди Сонце се покажува и нашата поддршка на настаните кои во себе одржат туристичка и културолошка димензија и се интересни и за локалното население и за туристите, потенцираше заменик градоначалникот на Охрид Ангел Јанев. Организаторите истакнаа дека се стремат преку промоција пред се на познати и признати уметници, секој во својата област, со поддршка и отворена афирмација на млади таленти кои потекнуваат од Трпејца, Охрид регионално и национално од Македонија и по можност интернационално да се збогати културната понуда. Првата фестивалска вечер протече во знакот на промоцијата на второто дополнето издание на книгата со анекдоти «Веселото кајче» од Никола Павлески од Трпејца и неговата изложба на уметнички фотографии под наслов «Од моите патувања». За уметничкото и прозно творештво на Павлески говореше Мишо Јузмески од Култура 365 од Охрид. Актерката Марија Кондовска читаше извадоци од анекдотите, беше прикажана видеопрезентација посветена на 5 години од постоењето на манифестацијата, а Кут Гердан одржа незаборавен концерт по кој измами долги искрени аплаузи од бројната публика. Манифестацијата на Зајди Сонце традиционално ќе трае до 28. јули, а сите настани ќе се одржуваат под ведро небо и се бесплатни за посетителите и учесниците во нив. Добро е што вчера се дојде до договор меѓу политичките партии. Тоа пред се е добро за државата, зашто е можно побрзо да има избори и да се стави крај на политичката криза во Република Македонија предизвикана од опозицијата. Оцени денеска во Прилеп лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски. Во однос на постигнатиот договор на политичките партии вчера, можам да кажам дека прво тоа е добра работа. Добро е што се дојде до постигнување на договор, пред се е добро за државата, за Република Македонија, зашто е можно побрзо да има избори и да се стави крај на политичката криза предизвикана од опозицијата. Она што сакам да го напоменам и посебно да го потенцираме дека се надевам дека овој пат опозицијата нема да бара повторно алиби за нови одлагања или бойкотирања на изборите. Знаеме дека СДСМ има богата историја на одбегнување на избори, на барање на алиби за бойкотирање на изборите и така натаму, така што
вчерашниот договор е многу важен. Сега е многу важно тој да се спроведе, да се имплементира, да немаме повторно обиди на опозицијата да во фаза на имплементација да нешто одбегне или да пролонгира и така натаму. Се надам дека овој пат ќе изигра чесно и дека навремено ќе се спроведе се што е договорено за да може оваа година се одржат изборите и да му се даде можност на народот да си го каже своето мислење. Има можност да ги слушнат нив. Еве, две години веќе ги слушаат се што има направено, презентираа пред граѓаните сите нивни интриги, сите нивни манипулации, сите работи што се случуваат, така што сега е време да се даде повторно можност на народот да каже која политика ја поддржува, кој начин на работење го поддржува, која политичка партија ја поддржува, која политичка гарнитура ја поддржува. Не слушнаа нас, не видоа нас, ги слушнаа нив, ги има добро видено и нив, така што време е да се даде можност народот да одбере со завршување на политичката криза како Македонија да се движи во наредните 4 години. Министерот за надворешни работи Никола Поповски смета дека подпишувањето на договорот во Пржино од страна на четирите партии е добар сигнал бидејќи во изминатиот период Македонија претрпе голема штета од политичката криза. Тој потенцираше дека сега е важно договорот да се испочитува, што е клучно за надворешната политика на државата. Претрпевме преголема штета од политичката криза во изминатиот период. И мислам дека секој исчекор кон намалување на неизвестноста и некоја поголема видливост за тоа кога би можеле да одржиме избори е позитивна работа за Република Македонија, смета актуелниот министер за надворешни работи Никола Поповски. Тој истакна дека сега е важно договореното да се испочитува, што е клучно за надворешната политика на Македонија и позитивна препорака од Европската Унија. Од друга страна и треба да бидеме свесни дека немаме проблем со луѓе кои имаат проблем да се договорат, а проблемот е повеќе да го одржат тоа околу што се договорили. Позитивен сигнал е во однос на Европската Унија, бидејќи очекуваме извештај за напредок во октомври и без предвидливост, односно без договор за избори, веројатно тој извештај ќе биде многу понегативен. Ние правиме се што можеме за препораката да остане. Министерот за надворешни работи додаде дека договорот не е доволен за препорака. Туку важно е истиот да се спроведе во пракса. Откриена вакцина за диабетес. Само во Америка над 1,25 милиони луѓе страдаат од диабетес тип 1. Бацилиус Калмет Гуерин е вакцината која е користена за туберкулоза пред 100 години. Изгледа дека токму таа е решение за овој сериозен проблем. Во денешно време оваа вакцина се користи за рак на мочниот меур и се верува дека истата е сигурна. Во случај на диабетес од тип 1, телото не произведува инсулин, бидејќи келиите кои го креираат се убиени од страна на имунолошкиот систем. Те келиите се креирани и тие можат да доведат до оток на панкреасот. Инсулинот тука се произведува, а оваа вакцина ги отстранува те келиите. Пациенти примиле ваква вакцина против туберкулоза два пати во временски период од 4 седмици. Резултатите покажале дека опасните те кели исчезнале, а некои луѓе сами почнале да произведуваат инсулин. Новиот 5-годишен експеримент ќе почне ова лето. Впишаните во истиот се меѓу 18 и 60 години. Ке се користи истиот формат кој е користен како и кај пациентите, кои вакцината ја примиле два пати во период од 4 недели, па потоа ќе примаат по една вакцина во наредните 4 години. Сепак, сите експерти за диабетес не се уверени дека овој третман ќе помогне. Времето ќе покаже дали оваа вакцина ќе биде способна да лечи диабетес од типот 1 или не. За разлика од претходната година, зголемен е бројот на лица каснати од змија на територијата на општина Охрид и Дебрца. Итната медицинска помош веќе интервенирала кај лица кои ги каснала змија, а тоа најчесто се пациенти, односно лица кои живеат или во руралните предели, или кои што се движат по планинските предели. Раководителот Горан Симјановски апелира до граѓаните токму доколку се наоѓаат во планинскиот регион да носат соодветна обувка и да внимаваат каде газат, односно да го пратат реонот по кој што се движат. Доколку преместуваат камења или дрва, односно работат со раце, сигурно да ставаат заштитни ракавици.
Зголемен бројот на каснување од змии на територијата на општина Охрид и Дебрца. Горан Симјановски, раководител на итната медицинска помош, истакна дека во однос на претходната година, за жал бројот е неколкукратно зголемен. Граѓаните најчесто можат да се сретнат со отровните змии ако се движат на повисоките места. Веќе имаме неколку случаеви каде што нашата служба интервенираше кај лица кај кои што ги каснала змија. Обично тоа се пациенти, односно лица кои што живеат или во руралните предели, или кои што се движат по планинските предели на општина Охрид и општина Дебрца. Симјановски додава дека во нивната институција се уште немале екстремно тежок случај на лице каснато од змија, но кај некои пациенти се случиле подоцнежни компликации со што биле задржани во интерното одделение при јавната здравствена установа Обшта болница Охрид. Доколку се оди во планински регион, треба да се носи соодветна обувка. Секогаш да се внимава каде се гази, значи да се прати реонот по кој што се движат. Понатака може на раквици доколку преместуваат камења, дрве, односно работат со раце, обавезно носење на заштити ракавици. Раководителот на итната медицинска помош апелира до граѓаните доколку се случи каснување од змија, веднаш да ја повикаат нивната служба и да не паничат, да не се возбудуваат затоа што со самото тоа ќе дојде до забрзана срцева работа, а паралелно на тоа и забрзано дисперзирање на утровот низ целото тело. Почина 24-годишното момче кое вчера околу 16 часот во критична состојба беше извлечено од водите на Охридското езеро, помеѓу машка и женска плажа во Струга каде се рекреирало на педалинка. 24-годишното момче од Тетово почина и покрај обидите на лекарите да го реанимираат. Момчето на клиниката за реанимација во Скопје било примено во тешка здравствена состојба, а смртта му била констатирана во 20 часот и 15 минути. Веста ја потврди СВР Охрид, од каде посочија дека несрекното момче од тетовското село Камењане било непливач. Имено како што објави регионалната одва телевизија, момчето скокало од педалинка и исчезнало во езерските води, пошто друго лице кое било со него ги известило родителите на давеникот, кои ги алармирале спасувачките тимови на Црвениот крст. Како што информира од Црвениот крст, спасителите веднаш реагирали со скутер, стигнале до местото на настанот, на околу 100 до 150 метри од брегот, а брзо потоа и го извадиле давеникот од езерските води. Давеникот во вода бил речиси 20 минути. Дел од најфреквентните плажи на Охридско, Струшката ривера се уште не ги исполнуваат условите за безбедно капење и рекреација на посетителите. 6 до 7 плажи во Охрид и 6 плажи во Струга се без потребните безбедносни услови. Председателот на Црвениот крст од Охрид, Сашо Точков, апелира концесионерите да ги обезбедат потребните услови за безбедност на капалиштата, а капачите пак да ги почитуваат препораките на спасителите и да не се оддалечуваат од брегот, доколку не се добри пливачи. И покрај тоа што летната туристичка сезона веќе е започната, сепак дел од најфреквентните плажи на Охридско-Струшката ривиера се уште не ги исполнуваат безбедносните услови за капачите. Председателот на Црвен крст Охрид Сашо Точко вели дека 6 до 7 капалишта на Охридската ривиера и 6 капалишта од 14 на Струшката ривиера не ги имат обезбедено условите за безбедно капење, спорт и рекреација на посетителите. Тој апелира до концесионерите да ги превземат сите потребни активности за безбедност на капалиштата, за да се одбегнат немилите настани кои можат да се случат. Она што е препорака до нас и апел секако до концесионерите да ги обезбедат оние услови потребни согласно законската регулатива за посетителите на нивните капалишта да се чувствуваат безбедно. Точко вели дека и самите капачи треба да бидат свесни и да ги почитуваат препораките и советите на спасителите и да ги користат оние капалишта кои што имаат воспоставено безбедносни услови, како и да внимаваат на својата психофизичка состојба, на способноста да се справуваат со езерските води и соодветно на тоа така и да се однесуваат. Да не се оддалечуваат од брегот доколку не се добри пливачи, да пријавуваат кај спасителите доколку мислат да
се возат со педалинка или со други реквизити, а не се соодветни и добри пливачи. Значи, сето тоа е останува на капачите, секако оние критериуми, односно правила кои што треба да ги почитуваат, тоа е да не конзумираат алкохол, да не влегуваат наеднаш без ладење на нивното тело во водите на Охридското езеро и исто така да после оброк да не влегуваат веднаш да се капа. Црвен крст во моментов на Охридско-Струшкото крајбрежје има ангажирано 60 спасители на вода, кои досега имаат интервенирано, извлечено и спасено 6 давеници од Охридското езеро и една интервенција со фатален исход. Педалинките не подлежат под технички преглед и останати законски прописи кои што се регулираат со Законот за внатрешна пловидба. Педалинките не смеј да бидат оддалечени од брегот повеќе од 200 метри, односно да не одат подалеку од бовите кои се поставени во Охридското езеро. Се надеваме дека надлежните ќе обрнат внимание на овој проблем и ќе изнајдат законско решение со кое ќе се регулира користењето на овие пловила. Ова не е прв немил настан што се случи во Струга во изминативе години. Педалинката како пловило не е регулирано со Законот за внатрешна пловидба, вели Горан Устјановски, капетан на Капетанијата на пристаништа на Република Македонија, и истата не подлежи на никаква контрола, но сепак истата треба да поседува појас за спасување кој задолжително треба да го издаде човекот кој ги издава педалинките. Педалинката може да му се издаде на секој оној кој сака да ја користи, а најчесто тоа се млади деца кои немаат добра психофизичка способност за справување во вода. Педалинката како пловило е сврстена во реквизити за забава на вода и како таква не подлежи под технички преглед и останати законски прописи кои што се регулираат со Законот за внатрешна пловидба. Единствено е наведено и тоа е општо светско правило да носителите, односно управувачите на педалинки и оние кои што ги користат како спортски реквизити и реквизити за забава за вода, треба на себе да имаат елек за спасување. Педалинките како пловила имаат точно определен простор каде истите треба да бидат поставени и која е патеката на нивно движење. Устјановски додава дека истите не смее да бидат оддалечени од брегот повеќе од 200 метри, односно да не одат подалеку од бовите кои се поставени во Охридското езеро. Устјановски додава дека и капачите и издавачите на педалинките треба да внимаваат при нивното користење. Најдобро е да се подигне свеста, родителите да бидат свесни за постапките на своите деца, да ги едуцираат, да ги школуваат, и голем апел до издавачите на педалини да најдат начин да ги контролираат педалините, бидејќи често се случува да се претовараат истите педалини. Можноста за повторување на вакви немили настани не е исклучена, па се надеваме дека надлежните ќе обрнат внимание на овој проблем и може би ќе седнат и ќе разговарат за пронаоѓање на законско решение со кое ќе се регулира користењето на овие пловила, кои се често опасно за младите неискусни капачи. Но во секој случај, оние кои ги користат, треба добро да проценат колку може да се опуштат додека ги користат истите. Љубителите на музичката уметност вечерва во црквата Света Софија со почеток во 21 часот ќе имаат несекојдневна можност да го проследат настапот на Карло Торлонтано на алпски рок од Италија, Максим Питоко на бајан од Франција и Јури Шишкин на хармоника од Русија. Вечерва на репертуарот на фестивалот Охридско лето ќе се представи Карло Торлонтано на алпски рок од Италија, како и Максим Питоко на бајан од Франција и Јури Шишкин на хармоника од Русија. Ексклузивноста на фестивалот Охридско лето е препознатлива, не само со настапот на голем број светски уметници, туку и преку промовирање инструменти што досега публиката во Македонија и регионот немала можност да ги слушне. Истакна се лекторот на музичката програма Гордана Јосифова Неделковска. Овој инструмент ја има својата мисија, според господинот Карло, да биде промовиран исто како сите класични инструменти и да има потполно исти третван како веќе нашите класични инструменти. Со големата биографија, плодна, творечка и со настапите ни сите земји во светот, во најпознатите центри, со најпознатите оркестри, господинот Карло Торлонтано го докажал тоа. Ние вечерва ќе бидеме сведоци на уште еден настан и на едно ексклузивно дуе кое што за прв пат на фестивалот Охридско лето и за прв пат во Македонија. Инструментот алпхорн датира уште од пред 2000 години. Се поврзува со келтските племиња кои се населиле на северните падини на Алпите и се користел како средство за комуникација.
It is a pleasure for me. Многу сум горд што прв пат престојувам во Македонија и за прв пат ќе свирам на инструментот Алпорн во Македонија. За мене свирењето на овој фестивал е многу важно, бидејќи еден од најважните и најзначајните фестивали во ова регија, во овој регион, во Европа. За мене особено е многу важно што јас ќе го свирам овој инструмент за прв пат во Македонија. Извонредните Карло Торлонтано и Максимилијано Питоко ќе ни представат два инструменти од традиционалната и популярната култура во рамки на италијанското дуа Алпхорн и Бајан, кој со својот уникатен звук доживува огромни успеси на секаде во светот. Вечерва дел од концертот како солист ќе биде Јури Шишкин, еден од најпознатите хармоникаши во светот и еден од најреномираните професори во светската академска средина. Да, ја благодарен сим. Јас сум многу благодарен на сите оние кои се потрудија да дојдам јас тука. Сакам да кажам дека ова е голем настан за мене, затоа што доаѓам во Македонија за прв пат. Јас пораснав со самиот збор, со самиот поим Македонија. Јас од најрани години имам слушано за оваа земја. Тоа е земја на големи херои и за мене е особена чест да свирам на фестивал каде настапуваат толку големи и славни имиња. Концертот ќе се одржи вечерва во Црквата Света Софија, со почеток во стандардниот фестивалски термин од 21 часот. До 29 јули љубителите на уметноста и убавата слика ќе имаат можност да уживаат во изложбата на познатиот уметник Филип Булович Липи, кој потекнува од Горна Белица, Струга. Липи живеел во Шведска, е голем авантурист и патник кој го има прошетано целиот свет трагајќи по убавината. После долги години се вратил во родното место на својата мајка во Белица, каде се изградил и својот ателие од каде и произлегуваат овие преубави слики. Стружани до 29 јули ќе имаат можност да уживаат во прекрасната изложба на Филип Булович Липи. Овој голем уметник потекнува од струшкото село Горна Белица, а е роден во Белград, каде бил најмладиот студент на Белградската ликовна академија. Долги години живеел во Шведска, каде освоил голем број награди. Булович Липи е голем авантурист и патник, ја има обиколено сета земјина топка во потрага по убавината. Још данас се ломе коплја околу. И денес владае она иста мисла дека уметникот слика само за себе. Јас колку што се сеќавам, најпрво започнав да сликам поради девојки. Ми рекоа дека сум талентиран и почнав за нив. Булович Липи се вратил во Белица, родното место на својата мајка, каде изградил куќа со прекрасно ателие во која дочекува гости и колеги и каде се уште неуморно слика. И така залутав на Академија најмлади. И така залутав како најмлад студент во историјата на Југославија на Академијата за ликовна уметност во Белград. И од тој ден најмногу го сакам сликарството. Имам и доста паузи. Не знам каде би застанал, но тоа очигледно е вино, ракија, пиво, дружење. Тоа ми е втората љубов. Овој уметник на прагот на зрелите години ги излага сликите кои се настанати во последниве години. Своите преубави визии на слободни линии и живи бои, какви што се тие од неговиот роден крај. Липи 50 години твори храбро и безпрестан, освојувајќи ја публиката во светот со своите дела. Во дневникот на регионалната телевизија УДВА следува временската прогноза.
Почитувани на регионалната телевизија Удва, го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Удва телевизија, имајте пријатно попладне.